вториот дел од ова издание на Македонија наутро го отвораме со разговор во студиото. Темата ќе ни биде од високото образование. Инаку промовиран беше учебникот Академско пишување и објавување од професор доктор Владимир Трајковски и Наташа Ангеловска Галевска. По тој повод гостин во студиото на Македонија наутро е професор доктор Владимир Трајковски, кој што е редовен професор на Институтот за едукација, специјална едукација и рехабилитација при Филозофскиот факултет во Скопје. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и до вас, до сите во студиото и до вашите ценети гледачи на Македонската радиотелевизија. Убава тема на која што ќе разговараме денеска, пред се да го представиме учебникот Академско пишување и објавување, да кажеме малку повеќе за него и секако во останатиот дел од разговорот имам уште неколку теми кои што се дел од вашите активности и вашето работење. Најпрво би сакала да истакнам дека во издание на Филозофскиот факултет неодамна беше објавен учебникот Академско пишување и објавување од вас, професор доктор Владимир Трајковски, и ќе споменеме вашата колешка Наташа Ангеловска Галевска. Велите дека учебникот е посветен на сите студенти кои чувствуваат глад за наука. Но еве, јас би сакала да ве прашам првенствено за кого е наменет овој учебник. Така, да, тоа беше интересна една синтагма која што ја, како посвета на почетокот, нели секогаш јас во моите учебници ставам одредена посвета и сега така сметавме дека одговара таа синтагма и на самиот учебник, бидејќи сите оние кои што треба да се занимаваат со академско пишување и објавување имаат малку сознанија и главно тоа се млади истражувачи, постдипломци на Филозофскиот факултет, на Медицинскиот факултет, па би можел да кажам и на сите останати факултети, бидејќи не е наменета исклучително за овие два факултети со кои што сум ја поврзан, и секако за докторантите кои што треба да се научат како да пишуваат докторски труд, докторска дисертација, како да излезат на конгрес меѓународен, како да презентираат и така натаму. Како што кажавте и во вашиот вовед, да, неодамна излезе, точно пред нова година, на 27 декември, и ние сме среќни многу поради тоа. Веќе има голема побарувачка на книгата од младите истражувачи. Покрај нив се разбира дека тука можат да ја користат и млади професионалци, што току завршени, кои што сакаат, например, да пишуваат научни трудови за одредени семинари, симпозиуми, конференции, и како да се научат да ги објават, бидејќи сепак ова е еден одреден занает. Покрај првичната намена за која што кажавме, учебникот Академско пишување и објавување може да биде корисен и за многу пошироката популација, пред се за оние кои што сакаат да сознаат повеќе за принципите и техниките на академското пишување. Па би сакала тука малку повеќе да ни објасните за какви принципи, за какви техники станува збор, едноставно кратко за содржината на учебникот. Да, тоа е и најбитното, нели, содржината на учебникот. Одлично ви е прашањето. Тука поместивме 13 поглавија. Учебникот секако содржи, богате со 9 прилози во кои што илустративно, например, има истакнато како треба да изгледа корица за еден научен магистерски или докторски труд. Тука исто така мислевме, пишувајќи го трудот, да ги научиме младите студенти. Значи, покрај ова што кажав за втори, трет циклус на студии, наменете и за прв циклус, иако во прв циклус на нашиот факултет нема таков предмет, но на втори, трет има, јас го предавам тој предмет, кој што е, за жал, изборен, но се повеќе и повеќе го бираат тој труд, бидејќи самите магистранти и докторанти знаат дека треба да го одберат овој предмет за да можат да направат квалитетен магистерски или докторски труд. Во содржината прво дефинираме што е академско пишување и објавување, потоа поместени се како да се напише научен труд со сите делови, вовед, потоа цели, задачи,
методологија, резултатите како да се објават табеларно, графички, каква е дискусијата на тие резултати, дека треба да се споредат собствените резултати со туѓи резултати, странски резултати, заклучоците што треба да се одржат и така натаму. Потоа имаме, пишуваме за методи на референцирање, разни стилови, објаснуваме харвардски, ванкуверски стил, АПА стилот на Американската психијатриска асоцијација и психолошка асоцијација, секако тука спаѓа. Пишуваме исто така, младите колеги и колешки може да најдат доста интересни материјали за етиката во науката, како да не, бидејќи знаеме дека, особено во Македонија, многу од трудовите, сега јас наоѓам семинарски кои што се купени баш на Битпазар, например, платени за 5 до 6 евра. А тоа треба да бидат лични трудови на студентите и на академските граѓани. Да, секако и се трудиме да ги научиме на една академска честност. Потоа има поглавје за сцентометријата или мерливоста во науката, сите оние мерки кои што можат да го изразат квалитетот на трудот, на делото, па и на самиот истражувач. Едно битно поглавје, секако за вашите гледачи, битно да го напоменам, тоа е поглавје како да презентираат на конгреси, бидејќи и тоа исто така представува еден вид на занает и вештина. Не секој млад истражувач знае да се појави пред стотина луѓе на конгреси, конференција. Така да мислиме еден практичен учебник кој што сигурно многу ќе им користи на студентите. И не е толку дебел по волумен, за разлика од моите предходни учебници. Ово има нешто над 200 страници, другите обично се по 500-600 страници и така. Ово е, да не ги плаши, го направивме малце помал по обем. За сите оние кои што не гледат и не слушаат, утре ово ќе биде информацијата да кажеме каде може да се набави, каде може да се купи овој учебник? Да, дистрибуцијата за сега е во студентскиот сервис на Филозофскиот факултет, потоа исто така во студентскиот сервис на Земјоделскиот факултет и во студентскиот сервис на Машинскиот факултет. За понатаму, ние како автори ќе разгледаме други можности, но мораме да признаеме и дека цената не е многу висока, а овие популярни издавачи на кои што сега не би сакал да им правам реклама, одат со многу високи маржи, така што може и да остане само на овие три места. Так, и да биде достапна за, да, за сите оние кои што сакаат да ја купат, да го купат овој учебник. Да. Сега одиме малку на поинаква тема, во смисол на тоа ќе се осврнеме малку повеќе на вашата професионална работа и активности. Повеќе од две децении работите на едукација на нови кадри за работа со деца од аутистичен спектар. Исто така, морам да напоменам дека вие сте председател на едно од најпрестижните научни здруженија за аутизам во Македонија, МНЗА. Тука мораме да ја споменеме и научно-истражувачката дејност и во тој контекст денеска би сакал и да ја најавиме престојната конференција во Словенија, која што ќе се одржи од 10. до 17. март, на која што вие всушност сте назначен за модератор на сесијата «Аутизам и ментално здравје». Би сакала да ни кажете малку повеќе и да не запознаете со тоа што се ќе се случува на конференцијата, сето ова во насока на потребата од едукација за аутизам на универзитетите пред се. Така, да. Неодамна бев поканет. Јас сум и некој визитинг професор на Универзитетот Алма Матер Европеа со седиште во Марибор, во Словенија. И ректорот и заменик ректорот ми направија голема чест што ете, ми дадоа можност да водам една цела сесија која што е составена од три подсекции. Тоа ќе биде веројатно половина работен ден на 13 март поточно. Мораме да истакнеме дека ќе учествуваат на оваа конференција врвни имења од светот на аутизмот во светот, во светски рамки. Да, во светот, не во регионот, туку во светот.
значи три секции во кои што ќе има за младите истражувачи, секогаш мораме да се стручни, повеќе стручни трудови така. Потоа ќе имаме една подсекција за научните истражувања, претежно тука ќе бидат сместени трудови од регионот, од на југоисточна Европа и некои гости од САД. А во третата е планирана и панел дискусија на која што ќе имам јас труд во однос на колку е застапен аутизмот во курикулумите на факултетите и универзитетите во југоисточна Европа и ќе направам еден пресек на состојбите со изучувањето на аутизмот како предмет во рамките на филозофските факултети, педагошките факултети, медицинските факултети и морам да кажам дека поразителни се тие резултати. Но сега да се навратам на во однос на гостите, за моје големо задоволство, за многу кус период, за десетина дена успеав да обезбедам на вистина врвни имиња и од САД, од Англија, Велика Британија, се надам од Шведска ќе имаме гости, од Италија, потоа секако од регионот Словенија, Србија, Македонија. Јас сум исто така и коавтор на еден труд од кој што потекнува од еден проект, но тој ќе го презентира еден колега од Белград, професорот Бројчин, каде што имаме МНЗ заеднички проект со колеги од ФАСПЕР, тоа е факултетот за специјална едукација во Белград и основното училиште Милое Павловиќ. Во последната година, година и пол сме околу тоа заангажирани за учење на социјални вештини кај лицата со аутизам. Значи од гостите тука би ги извоил професорот Фред Волкмар од САД, кој што има околу 70.000 цитирања на Google Scholar, едно водечко име во светот на науката, кој што потврди. Тука е доцентката Паола Молтени од Универзитетот во Милано, во Италија, потврди присуство доктор Емили Казанова, која што вчера вечер имаше преку Аутизам Ресерч Институт едно врвно предавање на Zoom, претежно за гости и колеги од Америка, но мене ме канат на тие и на вистина можам да потврдам дека зборуваше за еволуцијата на гените за аутизам милиони години наназад. Значи, како се движи тој, навистина беше интересно и се надевам дека ќе биде интересно и за нашите колеги и колешки, бидејќи ова ќе биде хибридна конференција. Може да се споделат искуства, но и да се научи нешто ново и да се следат светските трендови. Колегите од Alma Mater планираат навистина професионално во платено студио, ќе оди онлайн, така што непосредно пред конференцијата вие убаво напоменавте од 10 до 17 март, но нашите активности не се на 13 март. Тие си сите три секции за аутизам ќе бидат на 13 онлайн. Јас на моите социјални медиуми секако дека ќе го објавам линкот за да биде што попосетено. И очекувам дека ќе има добар одзив. Така, јас ви посакувам успешна конференција, меѓутоа не застанувате тука. На 15 јануари беше публикуван првиот волумен за 2022 година од списанието Journal of Health and Rehabilitation Science. Какви содржини има во ова списание? Малку би сакала да ни го доближите, какви трудови се објавуваат, кои се може да објавува во ова списание? Да, на 15 јануари и ова е поврзано со Универзитетот Alma Mater Европеја од Словенија, каде што во август ме замолија да формирам едно ново списание и со тоа да придонесам на нивната на нивниот рейтинг едноставно како универзитет, бидејќи тоа е млад универзитет, тие постојат 11-12 години и се пробиваат не само во Словенија, туку и во регионот. Така што дојдовме на идеја да го формираме ова списание научно пред се, кое што оди онлайн и е со отворен пристап, рецензирано списание, во кое што може да објавуваат сите оние стручнаци и научници кои што се поврзани со здравствените науки и со рехабилитацијата и специјалната едукација или
по-старо, да кажам, дефектологијата. Значи, тука објавуваат дефектолози, можат психолози, доктори по медицина, пред се секако. И во првиот број поместени се навистина интересни трудови, кои што во секое време можат нашите читатели да пристапат, само доволно да имаат нели компјутер и интернет врска на веб адресата https://jhrs.almamater.si и да ги проследат тие трудови. Ние веќе сме во подготовка сега и на волумен 2, првиот број за 2023-та, кој што секако дека ќе има трудови од оваа конференција, но можни се и други трудови и веднаш потоа планираме уште еден број до јуни, значи првиот некаде во март-април, а другиот во јуни за оваа година. Така што засилено би се обиделе и да го индексираме во едни во најмоќните бази на податоци, како што е Scopus на Elsevier, издавачката куќа, EBSCO, Directory of Open Access Journals и на крај интенцијата е да го индексираме во Web of Science и да евентуално за неколку години добиеме и фактор на влијание. Значи, вот, тука имаме автори во првиот број од Соединетите Американски. Само да добиеме на време, да, за следното прашање. Да. Да, тука е професорот Роберт Хендрен од САД, кој што неодамна за нас одржа еден вебинар. Потоа тука секако труд објави колеги од Словенија од еден друг универзитет што мене ме радува. Значи се уште од овој матичниот кој што е издавач, инаку и ние како македонско научно здружение за аутизам се вклучивме како коиздавачи, но немаме материјално финансиски импликации, сепак водството на Alma Mater Europea застана да финансиски ги покрие сите тие трошоци, бидејќи ова не е ефтина работа, така, да се издаде еден број, а сепак да авторите не плаќаат за да поднесат труд во Open Access Journal, односно списание со отворен пристап, а не плаќаат ниту читателите, како што беше порано со оној затворен пристап, па мора да платите стотици долари или евра за да ви стигне преку пошта, па дали ќе стигне или нема да стигне, тука е се отворено, пристапно, достапно 24 часа. За активностите на 2023-та спомнавте и Македонското научно здружение за аутизам и како дел токму од активностите на оваа здружение во 2023-та година вие продолжувате со вебинарите за аутизам. Ќе најавиме нешто што следува сега најбргу? Па да, би можеле, да, благодарам и за ова прашање. Ние веќе во континуитет, затоа мислам дека говорев и минатата година кога бев ваш гостин, во оваа реномирана емисија, веќе 18 вебинари имаме од таа серија, но сега малце сме збогатени со поддршка од Аутизам Ресерч Институтот од Сан Диего во САД, кој што последните 4 вебинари значи обезбеди исто така високи гости, веќе едниот го спомнав, професорот Роберт Хендрен од Калифорнија. Потоа неодамна имавме професор доктор Бет Мелоу, кој што зборуваше за проблемите со спиење кај децата со аутизам. И сега она што следува, тоа е за 7 дена, наредниот четврток, во 19 часот, исто така преку Zoom, за сите млади доктори по медицина, психијатри, педијатри, ќе следува психофармакологија на аутистичниот спектр на нарушување, повторно од професорот Роберт Хендрен, инаку продефилира на вистина многу, многу врвни експерти, и ние таа рубрика ја нарековме светските експерти како гости на МНЗА. Веќе имаме, реков, 18 и планираме и оваа година, иако пандемијата стивнува, но сепак не е лесно да се обезбеди, да се платат патни трошоци за такви врвни научници. Вака е многу поедноставно и поевтино и сметаме дека ја постигнавме целта да допреме со сите оние позначени теми кои што многу не ги изучуваат младите колеги на факултетите, да можат да добијат една бесплатна едукација, бидејќи морам да напоменам дека не се плаќа котизација за овие наши вебинари.
одлично. Честитки за се тоа што го работите. Едноставно човек да се праша како успевате да постигнете секаде со сите овие активности, меѓутоа кога го работите со љубов тоа што го работите, верувам дека ништо не е тешко и секоја нова обврска и секој нов предизвик ве тера да одите што понапред најверојатно. Да, токму така. Јас не сум многу далеку до пензија, не сум ни толку блиску, но како што сте забележале веќе, да, љубовта и енергијата која што имам секако ме тераат напред да не застанам. Јас сум едноставно така скроен човек да секогаш и секогаш барам повеќе од себе за да постигнам некои повисоки резултати и се надевам дека, ако успеам, се разбира да доживам, дека ја нити во пензија нема да бидам мирен и да седам така пензионерски. Се тоа што го работите во рамките на научно-истражувачката дејност, меѓутоа и подобрување на образовниот процес во рамките на она што значи изучување на проблемите со кои што се соочуваат лицата со аутизам, но колку се подобрува, колку се работи и што се прави за подобрување на третманот и квалитетот на живење на овие лица и нивните семејства, генерално дали имаме стратегија како држава, ќе биде тема на која што би разговарале во некое наредно ваше гостување. Ви благодарам многу за денешното гостување во Македонија на утро. Ми беше задоволство и секако ви посакувам уште многу успеси во иднина. И јас ви благодарам за поканата, каде што ги акцентиравте сите мои активности. Пред се ја промовиравме вака за медиумите јавно за прв пат во Македонската радиотелевизија и го промовиравме и учебникот. Так. И ја вам и на вашите гледачи им посакувам многу здравје секако и успеси во нивното работење.